15,6 милиони евра Македонија ги вратила во буџетот на Европската Унија како неискористени во делот на ИПАРД програмата. Тоа е нотирано во извештајот на Европската комисија за напредокот на Македонија во делот посветен на земјоделството. Во извештајот се посочува дека земјава е умерено подготвена и е направен одреден прогрес, но затоа треба да се фокусира кон поефикасно користење на средствата од ИПАРД програмата. Одреден напредок е забележан и во делот на органското производство, но административниот капацитет во овој сектор е недоволен. Затоа и производителите на органска храна сметаат дека државата треба да посвети силно внимание за органските производи, за кои нашата држава располага со одлични услови за одгледување. Има надеж да биде органско производство 30 до 40 проценти поскапо, али немаме количина, нема нека организација, сме некои поединечни, сме расцепкани. Треба да бидеме здружени во една организација која што ќе диктира цена ние, а не трговците, бидејќи ние знаеме дека парите се во нив, во трговците, не кај нас. Ние само работиме, а ефектот тоа нема. Во извештајот на Европската комисија, забелешка се дава и на директните плаќања од државата, односно субвенциите, кои треба да се развиваат, но и да се следат нивните ефекти. Потребна е поголема транспарентност на буџетските средства за Националната програма за земјоделство и рурален развој, поради што е потребно зајакнување на капацитетите за имплементација, мониторинг и евалуација на Националната програма која треба да се зајакне. И во ланскиот извештај, Европската комисија нотираше дека во 2013 година 11,5 милиони евра кои биле доделени од страна на инструментот за предпристапна помош за рурален развој ИПАРД не се искористеле и се вратиле во буџетот на Европската унија. Оваа забелешка е присутна во речиси секој извештај.